може да направиме една рационализација, јавниот сектор може да работи, да се скрати работното време 2 часа, со што ќе се заштедат големи количини на електрична енергија, а од друга страна може да се направат дежурни тимови кои што ќе ги сервисираат неопходните, значи, дејности во текот на еден ден.